Добро вечер. Го следите првиот дневник на телевизијата ВАМА. Под мотото «Сите за слободни избори во Охрид» денес се одржа јавната дебата во организација на Центарот за слобода Цивил. Целта на дебатата беше да се проговори повеќе за тоа какви услови ни требаат за да имаме слободни избори во државава. 24 април е премногу рано за да се спроведат квалитетни избори, сметаат од Цивил. На 24 април не би можеле да се спроведат квалитетни избори, смета председателот на Центарот за слобода Цивил Џабир Дерала. Оваа констатација доаѓа како резултат на проценките на неговата организација, која долги години наназад ги следи изборните процеси во Македонија. Во една сериозна комуникација со широка експертска група, која вклучува и меѓународни експерти, експерти од Хрватска, кои ни помагаа во текот на изминатата година да ги зајакнеме нашите капацитети, во консултација со сите нив, а се разбира во консултација со експертите во самата организација, дојдовме до заклучок дека навистина нема многу време до 24 април. Технички гледано, не зборуваме политички, туку гледано технички и стручно, не веруваме дека има доволно услови за тие да се спроведат квалитетно. Дерала потенцира дека Државната изборна комисија и другите надлежни институции мора крајно коректно да се завршат својата работа и да ја добијат потребната доверба од јавноста, ако сакаме да се спроведат слободни демократски избори. Ова беше истакнато на јавната трибина «Сите за слободни избори» која се одржа во Охрид, а е дел од проектот «Слободни избори за слободни граѓанки и граѓани», кој Цивил го спроведува со финансиска помош од Министерството за надворешни работи на Сојузна Република Германија. Според Цивил, неколкуте изминати изборни процеси не биле регуларни. Тие биле ефикасно спроведени, но биле далеко од фери демократски. Ова е прилика во рамките на нашиот проект «Сите за слободни избори» да проговориме повеќе за тоа какви услови ни требаат за да дојдеме до ситуација да кажеме дека имаме слободни избори. Тука е место каде што ние заедно со охриѓанки и охриѓани ќе размениме мислење и искуства за тоа како можеме како граѓанки и граѓани, како организации, како локални политичари да придонесеме кон подобрување на демократските процеси во Република Македонија воопшто, меѓутоа уште повеќе во контекст на изборниот процес кој ни предстои на сите нас. На трибината присуствува представници на Охридската локална самоуправа, представници на Советот на Општина Охрид, политички партии, локални невладени организации како и заинтересирани граѓани на Охрид. Заклучоците од јавната дебата ќе бидат доставени до сите релевантни локални, државни и меѓународни институции. Гостин во дневникот на ТВМ, господин Џабир Дерала од невладината организација Центар за слобода Цивил. Повод за гостувањето, денешната дебата, а со цел да го слушнеме неговото мислење и на други прашања кои се актуелни во државава во моментов. Добро вечер, господине Дерала, и добро дојдовте во регионалната телевизија ТВМ. Благодарам за шансата да проговориме. На почетокот, околу денешната дебата, насловена «Сите за слободни избори». Во каква атмосфера помина истата и колку сте вие задоволни? Јас сум позитивно изненаден од одзивот. Пред се, заради тоа што во преполнетата сала, тоа големата сала на Општина Охрид, дојдоа граѓанки и граѓани, представници на општината, членови на Советот, меѓутоа и представници на подрачните единици на државните установи, институции. Дојдоа доста граѓанки и граѓани кои во една, навистина би рекол, вжештена атмосфера на моменти, со прилично висок тон на моменти, сепак во една пристојна, во една културна атмосфера разменија прилично голем број информации и ставови и, па би рекол, дури емоции на тема политичка криза, политички состојби, а се разбира и на тема избори во Македонија. Мислам дека ова беше една одлична вежба која може ете на Охрид да му служи на чест и да послужи како пример за тоа како се води дебата. Не е битно колку антагонизирани ставови беа ставени таму на маса, што се вели, но тоа беше една атмосфера која нам ни даде многу храброст да продолжиме со истиот темпо, на истиот начин.
Вашиот став за тоа, дали се можни демократски избори на 24 април? Тоа го слушнавме веќе во прилогот. Так. Според вас, кои се минимум потребни услови за да можеме да имаме доверба во изборниот процес? Знаете, и на денешната дебата се постави прашањето зашто ги нарекуваме слободни избори, тие избори кои сакаме да ги добиеме. Зарем ние не сме слободни луѓе и зарем немаме слободни избори? Слободни избори подразбираат избори во кои сите имаат подеднаква шанса да се представат пред граѓанките и граѓаните. Тие се, впрочем, и најултимативниот фактор во целиот процес. Заради нив се прави тоа. И тоа е изборен процес во кој може на медиумите, на слободните медиуми, ослободени медиуми, да имаат сите подеднаква шанса да се представат. Понатаму, институциите да си функционираат најнормално во служба на граѓанките и граѓаните, а не да бидат дел од една обработка или манипулација на гласачкото тело. Тоа подразбира дека административните работници треба да бидат во тој изборен ден сосема слободни и без оглед на тоа кој ги вработил и зошто ги вработил, да си гласаат онака како што сметаат тие самите дека е најдобро за нив и за нивните деца и за нашата земја. И дека не треба да кажат фала за тоа што некој ги вработил, туку тој што ги вработил треба да им каже фала за тоа што работат. Да ја скратам приказата, значи, за слободни избори се потребни слободни медиуми и потребни се техничко-правни услови, како што се избирачки список кој е пречистен, во кој имаме доверба сите подеднакво, и се разбира Државната изборна комисија да може непречено да биде на врвот на тој процес, односно да биде суверена институција која независно, без политички притисоци и манипулации, го раководи целиот процес, од најгоре до најдолу. Господине Дерала, дали сметате дека може да се допре до свеста и совеста на граѓаните, дека треба да се охрабрат и да гласаат слободно според своето убедување? Јас сум голем оптимист, ако не би било овде денеска. Впрочем, во Македонија живеат совесни и свесни граѓанки и граѓани. Тие се иманентно на нив име мудроста, народната мудрост или една граѓанска свест и совест која се манифестира на многу различни начини. Ние живееме во земја со многу солидарни луѓе кои се пријателски и топли човечки суштества за кои пишуваат светските медиуми дека сме и гостопримлива земја. Значи, несовестни и несвесни граѓанки и граѓани не можат да бидат такви луѓе. Меѓутоа, друго е прашањето за тоа колку тие луѓе се изманипулирани или се под притисок да гласаат на еден или на друг начин. Тоа е просторот во кој ние влегуваме и настапуваме со покана сите да бидат охрабрени да гласаат онака како што сметаат дека е најдобро за нив и за нашата земја. Така, оваа тема ќе се согласите со мене неисцрпна и може многу секако, да се разговара, но за крај на овој краток разговор, ваше видување за работата на специјалното јавно обвинителство. Специјалното јавно обвинителство како институција за среќа е еден од деловите на договорот за надминување на политичката криза, кој впрочем е исполнет. И работата на специјалното јавно обвинителство, без оглед на првичните, па би рекол дури и сегашните проблеми, пречки, притисоци, сепак сметам дека добро работи, барем од она што можеме да видиме од медиумите, и секако во тоа мало прозорче на контакти што можеме ги имаме со таа институција. Се разбира, специјалното јавно обвинителство треба да послужи како една од алатките да заздрават институциите во Република Македонија, да станат такви какви што треба да бидат во служба на граѓаните, и треба да ги најдат одговорните за големите злопотреби, па и криминалот за кој постојат индиции. Тие треба вредно да работат и мислам дека треба да имаме доверба и поддршка за специјалното јавно обвинителство. Мене ми простанува да ви се заблагодарам што бевте гостин во денешниот дневник во живо на телевизија ТВМ.
Благодарам и јас.